Во Белгија не владее страв по терористичките напади. Белгиците не се исплашени. Тие се гневни. Гневот е насочен кон терористите, но и кон собствената влада. 6 белгици од 10 сметаат дека владата можела да ги спречи терористичките напади. Резултатите на оваа анкета се всушност застрашувачки, поради тоа што откриваат огромна недоверба на граѓаните кон политичките институции и фрагментирање на општеството околу идентитетските прашања. А идентитетот, како што е познато, е една од омилените теми на екстремната десница во Европа. По нападите во Брисел, плоштадот на берзата се претвори во меморијал за жртвите на тероризмот. Граѓаните доаѓаат, палат цвеки, цртаат, носат цвекиња, пеат. Спокојот на ова место го растурија 500 хулигани навивачи на фудбалски клубови, зад кои се крие белгиската екстремна десница. 70% белгици сметаат дека некои политички партии ќе искористат оваа ситуација за да промовираат говор на омраза, отфрлање на муслиманската заедница и креирање на страв кој ќе отвори јаз помеѓу жителите. Марк Тревидик, познат судија од француската антитерористичка келија, ова го потврдува и вели дека сме сведоци на еден вид домино ефект. Терористите, вели тој, сакаат да удрат што е можно појако, за да Западот се сврти против муслиманските сограѓани. Тие сакаат државата да стане репресивна, пошто муслиманите ќе им се придружат на терористите. Според овој експерт, ова е стратегија на исламската држава, исто како што беше стратегија на Ал-Каеда во 2001 година. Во сега славниот Моленбек со мнозинско муслиманско население, за вчера беше закажан протест на движењето кое се вика Идентитетска генерација, формирано во Франција. Приврзаниците се често гласачи, а некои и членови на екстремно десниот Национален фронт. Властите го забранија собирот и порачаа дека нема да толерираат повици за омраза, бидејќи, велат, во овие тешки времиња потребно е да останеме сите заедно едни со други. Но за идентитетската генерација собирот е само одложен. Сите политички партии во Белгија го осудија овој насилен упад на 500 хулигани на бриселскиот плоштад. Сите, освен една, владеачката НВА. Белгиските медиуми уште одамна открија дека видни членови на оваа националистичка партија имаат сомнителни симпатии кон екстремизмот. Лидерот на партијата изјави дека на овој настан на бриселскиот плоштад не треба да му се придава преголемо значење. Со тоа, домино ефектот доби зелено светло.